Полека привршуваат велиденските пости, како сега по пости, односно по празниците, да се вратиме на стариот начин на исхрана и дали воопшто треба да му се вратиме на стариот начин на исхрана, денес со експертот или специјалистот за здрав начин на живот, доктор Митов. Докторе, добро утро. Добро утро. Кога зборуваме за постите, сите религии имаат содржат посте. Сега денес конкретно за овие нашиве велиденски веќе зборуваме. Так, так. Како вие, како експерт, рековме, да. гледате на нив? Um, Одлична прилика mm -hmm. на почетокот на годината, на пролетта, да ја зборувам сега од медицинската. Има и духовна димензија, да. нели, но морам да нагласам да. зашто јас сум повикан да каже од медицинска гледна точка, од здравствена гледна точка. Mm -hmm. Тие пости се доволно долги mm -hmm. да има време да направат убава промена и да речеме прочистување на родниот збор на нашето тело после периодот на зимата кога во обичаено храната е потешка, е помрсна, е покарактеристична, таква каква што е, и одеднаш преминуваме на а, исклучиво растителна изхрана, mm -hmm. која што науката јасно покажала дека има многу предности во однос mm -hmm. на храната која што е доминирано од животенско потекло. Сега, сите знаат дека јас се придржувам на медитеранската исхрана mm -hmm. и дека не кажувам како пример. најдобра пример кој што, впрочем, е многу близка до нашата традиционална храна македонска, но тој период на неколку недели на прочистување и тоа како дефинитивно добро влијае на нашето тело. Има многу придобивки кои што може да се да се набројат, да речеме конкретно. Да јас сакав на пример да ве да. прашам што му прави постот на нашето организам, но со оглед на тоа што на а, вашиот сајт прочитав една поинка формулација, а да. таа е зашто се му е благодарно телото да, на постот, односно кога постиме. Така, така. така што ти го свртиме, нели? Еве така не, може баш. Па, знаете како Секогаш кога позитивно ќе го изненадеме нашето тело, ни е благодарно, бидејќи ако видите, нашите тела трпат многу, направени се така да се многу издржливи. Чудо е што сме здрави, за жал, чудо е што сме здрави, земајки предвид стресови, загадена околина, начини на живот, немање физичка активност. И сите тие проблеми, која ќе ги ставиме на маса и сваќаме како нашето тело успева и покрај се да биде здраво, на е за чудовечки. Но, ако конкретно зборуваме за придобивките за кои што ме прашафте, најпрвата, најосновната таа која што сите ќе ја приметат, но и показател дали добро сме го држеле постоте на малувањето на телесната тежина. Ке објаснам зашто показател. Да. оти нели? и јас сум држал пост, и познавам mm -hmm. луѓе кои што го држеле овој пост, ама ако се префрли човек на бел леп и на локум, mm -hmm. или на бел леп и на сладко, нели, не, не можам сега да јадам сирење, месо mm -hmm. или било што и сега ке ке му удрам на белиот леп и на, и, на, и на сладките работи во комбинација, постните се разбира, е тогаш не само што нема да ја намалиме телесната тежина, Туку, и спротивното ќе го постигнеме. Да. Постасушност се подразбира <coughs> воздржување од одреден вид на прехранбени производи, da. така така да го кажеме. Е сега во овој случај од животинско потекло. Da. Ке ќе започнам со млечните производи затоа што според вас тие се главниот причинител за вишокот на килограми. Апсолутно. И вие се кога што дека како народ со сиренцето претеруваме. Да, го кажувам тоа. Mm -hmm. Има и втор дел за тоа кој што го кажувам дека сирењето треба да биде зачин. Mm -hmm. Значи додаток. Додаток, нели, да го зајач, Ама Не на се, не на се, да го подобри вкусот, да ја направи храната попривлечна. Mm -hmm. Да, оти нели, храната има и димензија, не само да не онака одржува, туку има и уживање во неисе. И сега нормално е да бидат присутни и работи кои што треба да го подобрат тој момент на уживањето, како на пример сирењето. Но претерувањето е проблематично од неколку аспекти. Прво и основно, а, сирењето има една многу непријатна комбинација на сол и масти. И сега тоа ќе го објаснам зашто е само по себе. Тоа не е. тоа ни прави проблем краткорочно и долгорочно. Солта ни го згорчува сгорчува краткорочниот аспект на здравието, например, ако сме склони на покачен крвен притисок, ќе ни скокне крвниот притисок под влијание на сирењето ако го јадеме секојдневно и во поголеми количини, а заситените масти пак во сирењето ќе ни помогнат на долг рок да си имаме проблеми, пред се кои што ќе водат кон инсулинска резистенција. И сега на пример кога ќе дојде моментот на луѓе да почнат <coughs> да се хранат поинаку, ќе дојдат и ќе почнеме да разговараме и правиме промени, а намалувањето на сирењето кај луѓето има толку силен ефект, особено ако многу mm -hmm. го јаделе, што се чудат На ако се на терапија за покачен крвен притисок и го сведат сирењето на минимум mm -hmm. од предходно поголеми количини, одеднаш доаѓа до потреба да се намали терапијата за крвен притисок. И сега тоа може да се случи во рок од една недела, толку брзо, толку брзо. И веднаш реакцијата како? Објаснувањето медицински, биолошки, физиолошки е многу едноставно. Таа вишок сол која што ние сме ја давале на своето тело и на бубрезите на дневна основа, сега се намалила. Нема толкав дотур на дневна основа на сол и просто бубрезите може да се ја mm -hmm. завршат работата, бидејќи ние а, а, не сме ефикасни во исфрлање на две работи од нашето тело добро. Сол и масти. Значи тие работи немаме баш Зошто Бидејќи така сме створени, наназад гледа, гледано, никогаш не сме доаѓале во ситуација како моментално да има толку многу сол или толку многу масти во исхраната. За жал сирењето е комбинација на тие две. А, и нели, да не се разбереме погрешно, јас него кудам сирењето да речам, и мене ми е вкусно, значи нема тука лажно представување да. Да, се против строги рестрикции, да, значи треба да се да, значи тука, на да, меѓу тоа трука да, да, се најде мерката. Е, да, не, не е само сирењето млечен производ. Што е со останатите, односно 48 дена без никаков млечен производ? Епа. Дали има тоа некој негативен ефект на организмот? <кък> Нема. Нема? Нема. Се разбира, штом сме на пост, штом водиме посебен начин на исхрана во стилот на вегетаријански, вегански, безглутенски и сите тие порестриктивни. Ние треба да си поставиме обврзно две прашања. Значи првото прашање на кое што луѓето обично за жал застануваат, тоа е што треба да изфрлам од изхраната. Аха. И тој дел го разбирам. Но тој што го забораваме многу често е сега што треба да воведам, воведам. на местото да на тоа. ако сме го изфрлили тоа, на пример Ако луѓе го исфрлат месото од исхраната, тоа е нивно право и можат и може и да бидат здрави и без него, меѓутоа треба да се го постават прашањето што треба да направам за да не дојда до одредени недостатоци. Или истото важи за безглутенската исхрана. Јас на здрав човек не ја препорачувам, освен на луѓе кои што имаат експлицитна потреба да бидат на безглутенската исхрана. Зошто? Бидејќи вие кои ќе ја фрлите нејзе, нели тоа а, а, пара параболата за бебето и водата mm -hmm. и нели тој му обе цел mm -hmm. да не го фрлиме mm -hmm. да не со се водата, mm -hmm. водата да не ете така со на чистата mm -hmm. вода да не отиде и бебето што сакам да речам во житарките може би има глутен но покрај глутен во житарките има Дрог. низа на позитивни mm -hmm. елементи минерали растителни влакна фитонутриенти сите тие на нашето здравје му требаат и затоа не е толку ова нема, ова нема, ова нема и сега веќе вака ќе терам. Убаво е човек и второто прашање да се го постави во редки, и го исфрлам ова, но ќе го надокнадам со што? Често, на пример, недостатокот на калциум кај веганската исхрана зборувам, е не е добро анализиран, многу често. Зошто? Заради тоа што ако размислите, ако ги немате млечните производи во исхраната, тој еден грам или илјада милиграми дневно, ако што да речеме калциум, би сакале, би требало да го внесеме. Воопшто не е лесно да го внесе човек ако ги исфрли млечните производи. Не велам дека мора со нив, но ако не се тие начинот на внесување на калциум, човек мора да се го постави прашањето како ќе го направам и некогаш дури ќе треба и ќе седне и вака малку и на лист се запише, ако сам се ја прави начинот на исхрана, како доволно ќе внесе калциум конкретно во тој ден, за да има калцимот знае да недостасува, цинкот знае да недостасува при немањето месо. Или неадењето на, на месо подолг период. И тоа, сакав тоа ми беше следното, да, што, да. што е со месо. Зашо и тоа е еден високо <coughs> на скалилото како причина за дебелина. Односно, разните месни производи, така, <coughs> да, да речеме. Проблемот со месото е сличен како на тој со сирењето, претерувањето. Mm -hmm. А, ние сме дојдени во ситуација да кажуваме нема ручек без месо. И mm -hmm. тоа е лош став. По нас самите, пред се, бидејќи ќе ни, ни го, наруши здравието. Нашето тело од нема гајле да издржи година, две, три, пет. Нели, зборевме на почетокот колку сме е, изградени да бидеме издржливи. Но не, не е поентата за една, две, три, пет години. Поентата се децении. Четири, пет, ше, зависи кој кај сме. Седум, осум, пред нас и, и за најмладите. А, во смисол, Ако ние така му правиме на нашето тело на дневна основа, тогаш, многу порано ќе ги видиме проблемите, отколку подод са што би дошле. Например, често пати кај нас се кажува дека покачениот крвен притисок е старечка болест. Поднаводници. Секој што оди на одредена X возраст, треба да развие покачен крвен притисок. Не е точно. Не е точно. Нашите тела се а, направени да никогаш не се појави покачениот крвен притисок. Што значи повеќе начинот на живот доведува до него отколку возраст, е, па е, така? Е Абсолютно. апсолутно. Од јас имам пациенти кои што во 30-тите години на животот имаат покачен крвен притисок. Тоа па како ќе го објасниме? Нели? Тоа и че не може да се објасни со одење кон старост, и старост не е на 30-ти на години. така што знам дека е тешко човек да се одвикне. Мислам, тоа го работам, кристално ми е јасно, Озборуваме за нелесна тема. Значи, јас може да звучи пријатно, насмеано, нели, лесно, убаво... Но треба да читаме меѓуредовите. Нема, абсолютно. Значи, овие работи не да. се лесни за менување. Тука искрени сме целост. Да. Значи, ако, ако добро ве, ве разбирам, о, овој период, кога акцентот се фрла на свежа храна, ете, еве пред, така. ете, претежно ете, така. драстително така. отекло меѓу другото јат сите плодови Точно. така дали о, ова храна всушност е по квалитетна од вобичаената онаа редовната што имаме пред постите? Да, дефинитивно да. е медицински кажано супериорна, значи дека е подобра Aha. на повеќе нивоа. А, проб... Значи треба да ја држиме преку цела година? Е, тојдовме до таа тема, а. да, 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 <laughs> нели убаво го поставивте <laughs> на почетокот дали треба <laughs> Дали воопшто треба да се вратиме <laughs> на Ако веќе сме издржеле да направиме еден толку долг пост, mm -hmm. да правиме промени. З, тука веќе, знаете, големо е секој што постел знае. Тука е големо искушението. Mm -hmm. Леле, кој ќе му седнам на сирењето mm -hmm. или на месото на Па се броја денови, се броја сати, да, или на како се вика на јагнешкото, mm -hmm. ако е нели за Велигден, како и да е во различни традиции. Па 10 јајца одеднаш. Па 10 јајца. Сето тоа го разбирам. И човечки е. И затоа јас не одам на рестриктивни режими. Mm -hmm. Оти Ово ефект го даваат. Mm -hmm. Значи, вие може да градите, да градите, да градите нешто, слабењето да го градите во рокот 3 месеци, 4 месеци, ама под рестриктивни режими. И во еден месец потоа да растурите се. И джабе да биде mm -hmm. маката. Тоа е најголемиот парадокс. Оти вие може нели да слабеете, да подобрувате крвна слика, да се средувате, да речеме. И ама така се собирала една желба за храна, која што после како како нели што велиме како куче пуштено од ланец, кој ќе тргнеме низ, фрижидерот, цел ќе го изеден. Е тука тука е тука е проблемот. И, Затоа сум да. против режими, диети, uh -huh. рестриктивно. Значи, макар човеки да го разлече периодот на слабеење, макар и да го разлече периодот на промена на навиките, на адаптација, uh -huh. на, на, на транзиција да речеме кон еден на подобар начин искрана, И тоа нека не земе еден месец, како што обичајно сакаме, или до летото обично броиме два месеци или така. Uh -huh. Нека земе 6 месеци, ама да го направиме uh -huh како што треба. И сега да се вратиме на оној главниот причинител да. а, за дебелењето за време на постите. Тестенцето, така? Тестенцето, белото. Mm -hmm. Да, тоа е... А, а, а тука е, нели, Феномен. Е феномен. Знаете како? Сега човек кога чувства дека му е рестриктирано нешто друго, си вика, а сега се надокнадам со, со другото. Но сега ќе скокнам па во духовната димензија на, mm -hmm. на постот. Постот е жртва. И тоа е така е замислено. И ние го mm -hmm. правиме како подсетување на 40-те дена кои што Исус ги имал во пустината. И тоа е наша жртва која што ја принесуваме во однос на празникот. Значи, тоа е така е преданието од светите отци. Се надевам, не, не грешам многу, но мислам дека е така. Моето сваќе не е така. И сега, веќе, знаете, тука се поставува друго прашање. Зошто да правам финти ако веќе сум решил да го поставам жртва? Кого лажам? Така? разбира разбирате ти постот не е. Со, значи ни телото не може да излажи, ни тоа не Да, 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 не е постот традиција сам по себе, туку постот е а доказ за нашата жива вера и однос кон Бог. И во таа ситуација а јас се лишувам од работи кои што ми се вкусни се лишувам да. од работи кои што ми се допаѓаат. Mm -hmm. Сега, ако се а, лишам од едни, а се префрлам на други, прашањето е дали ја погодуваме mm -hmm. поентата на постот. Тоти има луѓе, например, кои што велат за мене најголем пост е да земам 40 дена кафе да не пијам. Пример. Mm -hmm. Секако црквата си има своји правила за тоа како треба да биде постот, но сакам да ја доловам смислата во однос на, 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 на жртвата која што ја поднесувам, оти кога за овој пост зборуваме, тој дефинитивно си има своја постотна е диета, нели? Постот си има духовна димензија. И многу пати ќе ми кажат пациенти кога разговараме, добро докторе, како може постот да го истерам? а бе гајле немам, нит ке фатам ова, ни ова. Дојде да прочам вака да правам режим за промена на начин на исхрана? Не можам да издржам на втората недела. Тоа е заради тоа што постот го прави, не прави потврсти таа духовна димензија. Mm -hmm. Одлуката која што сме ја донеле е на едно повисоко ниво. И таа е Како по Како што велите се од <coughs> така е. се доаѓа. Поентата е може ли човек да биде убеден кога прави обид за промена на исхраната да е свати еднакво сериозно mm -hmm. ако го сваќа сериозно постот за и тогаш да му држи цврстината на волјата тоа е тоа е тоа е тоа е тежината, тоа е предизвикот. Само да ве прашам за еден термин што го користите постојано нели секако да. дека велите дека треба да се јаде умерено и свесно, за умерено разбрав, ми зборувавме што подразбирате под свесно јадење. Свесното јадење е а, тоа што го нарекуваат бавно јадење, жвакање добро на храната mm -hmm. и не правење на ништо друго, освен може би разговор со близките. А, во моментот, значи... Mm -hmm. Значи, седам mm -hmm. и јадам. При тоа дури се трудам и мислите да не ми да не го обработувам следниот состанок или предходниот период од денот туку да воспоставам некаква врска, некаков однос со храната. Многу пати кај покачената телесна тежина е нарушен токму тој однос со храната. Јадењето е сведено на едно механичко ниво. А, нели, онака јадеме, навикнати сме, знаеме што треба да правиме и тоа проаѓа, се полниме и продолжуваме понатаму. Моментот на доживувањето на исхраната, на бавното јадење свесно, на а, на почувствувањето на вкусовите, на сожвакувањето добро да се сожвака храната. А, ако тој момент го има, тоа го прави самото јадење го окрева на едно по друго ниво, но ние треба да ги подготвиме условите за да дојде до такво јадење. Прегладне, човек не може mm -hmm. да јаде свесно. Значи, ако mm е -hmm. ние скокнеме до ручек... Исто, што не треба при... Скок... самопослуга да оди, за то, да, то, што тоа што секунува. Ай, тоа сме открува. да, кажале, нели. Скокнеме до ручек, mm -hmm. го однесеме ручекот во 4-5, нема свесно јадење таму сега. Mm -hmm. Таму човек веќе не диктира големиот мозок, ко, нели, mm -hmm. тој кој што е еволутивно последен даден, а, кој што треба да не води. А, тука веќе пониските форми на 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 мозокот преземаат контрола и јадеме се што ќе видиме пред нас и немаме време ни да дишеме, а камо ли да размислуваме и да жвакаме. Заради тоа што mm -hmm. знаете, ние пати не можеме да влијаеме на исходот од одредени ситуации, но можеме да влијаеме на условите кои што ќе донесат до тие ситуации да се развијат. А нели, имав цимер од Берово Во студентски денови има една А има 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 една многу он кажуваше една убава поговорка која што се однесува за војна, за фронт, mm -hmm. во смисол не иди не заджини. Нели, кој не оди нема да загине. А е сега ако ние се ставиме во ситуација да го наполниме фрижидерот со храна која што е мрсна, калорична, нездрава и се друго, кај ќе бегаме таа храна? Значи ние сме си ја ситуацијата mm -hmm. и кога ќе дојде момент на слабост, а ќе дојде, ние ќе почнеме да јадеме од тоа што го имаме во во фрижидерот. Само треба да сме искрени со себе. Знаете, и кога ја купуваме храната да се кажеме сега ќе глумам дека ќе пазам па сега како ги купуваме тие работи, ама да се најдат, ама за гости, ама за децата. Па не не работен ден. Па на крајте ние ќе ги зеде. Да, значи, треба да сме искрени со себе, ако се нафакеме нешто да го правиме, да го правиме. Ако не, да го почекаме по момент кога ќе имаме повеќе волја. Оти овие работи се тешки. И сигнавме сега до главната причина проди која што не гостувате овде, а тоа е како да не се прејадеме по празниците, но не зборам само за тој еден, два, да. три дена, туку вие велите дека пријадувањето многу лесно може да премене во навика. Може. Има два моменти. Има психолошки и физиолошки, mm -hmm. физички момент. Првиот е психолошкиот момент, кога ние ќе изедеме одеднаш многу храна, до ни расте стандардот за тоа како вид кој вид и колку храна јадеме и тоа ќе почнеме да го очекуваме. И не дай Боже го затераме или тоа една недела, Има вистина во тоа што се вели се шири желудникот. Е, тоа е вториот момент. О а, а, тоа е тоа е, физич, е физичкиот момент. Има вистина mm -hmm. во тоа, оти во крајна линија тој сепак е мускул. Mm -hmm. Тој се состои од, од, од мускули. И тој како и сите мускули се адаптира кон работата која што му се дава. Mm -hmm. И ако волуменот континуирано е од x ипсилон, mm -hmm. нели, тогаш нашето тело ќе се адаптира кон тоа mm -hmm. и просто ќе се навикнеме на повисок што би рекло практичен совет, помала чинија, mm -hmm. помала чинија, свесно јадење, mm -hmm. не гледање телевизија, не гледање јутјуб видеа, телефони -hmm. свесно јадење, нека се 10 минути, ама нека е свесно јадењето и пешечењето, ама тоа ќе го збориме на редната емисија. Mm -hmm. Јас сам од крај сакам имате навистина еден убав список на, да. на вашата страница за, за совети како да не Има се предлагаме. Да. Меѓу другото велите дека да ги замениме ние сите шекерни пијалоци со обична вода. Da. Зошто го оставив ова за крај? Сигурно ја проследивте оваа информација де да новиве што беше, дека сме рекордери во регионот, па и пошироко во консумирање на шекер. Da. 37 килограми по човек годишно. Тоа му доаѓа 3 килограми месечно, така? Da, што da. му се случува на нашиот организам ако месечно консумираме редовно 3 килограми шекер? Во еден збор кажано, mm -hmm. се дебеле. Значи, mm -hmm. ние тоа се празни калории кои што не дуваат. Mm -hmm. Тоа е најлошиот аспект на на претерување во сите овие можни претерување со исхраната. Главната причина за сето тоа верувам дека е се токму пиелдоците како што спомнавте. Зошто? Заради тоа што јас да ми стави некој сега тука 10 лажици шекер да ги изедам, ќе ми биде малку тешко. Но, ако се во една е, така во едно сокче, да не ги кажуваме именјата на фирмите, да не се лутат, така, мегу тоа газираните сокови, во една чаша такви сокови може да има 10 до 15 лажици и сега после ќе се чуди човек како може 3 литра. Па може 3 литра, еве на овој начин. Значи шекерот, главен извор во современата цивилизација mm -hmm. западна, во кој што и ние нели да речеме припаѓаме е токму од овие пијалаци благи. Mm -hmm. И на тој и тука ако таа разлика ја направиме, луѓе се сум видел кои што само тоа ќе го сменат и почуваат да слабеат. Mm -hmm. Само тоа. Значи so, за старцу сема доволна е, е, е ситуацијата. Еве, тука започвам. да почнеме. Ако имаме навика да пиеме било какви сокови. Mm -hmm природни, неприродни, течни, вакви, онакви, овошни, ме... не, вода. Ако почнеме со вода и само вода, или чајче, незаблажено по можност, и тоа е прашање на навика, ќе видиме за кратко време како нашето тело ќе почне да се менува на подобро. Mm -hmm. Докторе со оглед на тоа што сега се префрлуваме на линкот, пред да се префрлиме, да ве прашам дали вие или некои од вашите близки успеа утрово да вапца јајца? Се... А со три деца малку тешко. Еве јас признавам, не успев, но имам близок член од семејството се што му тука да задоцнам. Заради тоа што во обичаено не прифаќам толку рано во денот да да, да, да дојдам во живо, mm -hmm. знаете, и, и гужва дека има навака во земки да, и сето да. тоа, а треба едно на школо, па едно во градинка, па другото да стане, па со сопругата да се застреќиме имаме помош од да. од Ва, мајке, Сигурно некој ќе ве изненади да. дека во, во ваше име, во ваша чест направил вапца рано утрин да. да, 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 да. Затоа ние сега ќе се... Прев... Многу ви благодарам на вашето гостување. Да.